Da. Sme da te neko objektivno informirate to što se slučava? A nekoga še ako se pointere, ako ne si interesni rabotite, morate vi je što ste voditelji da gi napravite pointeresni, a mislim o ti treba se verva. Ne se. Od koji medijumi najčešće se informirate? Najmnogo od Канал 5 и Сител. Сметате дека објективно информира за тоа што се случува во светот? Ами, не секој пат се. Не секој пат, не верувам во се. Не верувам, обетуваат едно, друго ќе прават и... Друго не знам што да кажам. Па да не се мешам толку во политика, по-добро е. А, многу по-слабо. Оти се е монтирано се политички, сите телевизии зависи и тие се делат сега телевизиите и тоа е проблем голем. Кој ќе биде на власт, тој со нив располагаат, со нив тоа е проблемот. Му веруваме да не се. Сметате дека објективно информира за општествените случувања? Ами што знам има една веста ние. Што биде? Од каде најчесто се информирате за тоа што се случува во земјата? Што знам, откако јас не знам. Гледате вести? Абе слабо гледаме. Веруваме, како не. Од каде најчесто се информирате за случувањата во земјата? Па, најчесто Канал 24, Телма, тие. А од македонска телевизија не се задоволни. Зошто? Па зошто? Не знам, нешто друго тие кажуваат таму, како да ви речем. Од кои телевизија најчесто се информирате? Овие што кажуваат реални вести. Има. Па посебно овие владините, ја не сум ги обежавал, бидејќи они се некоја политика правија. Значи, реално, најреално, Телма, Алсат, информират реално, мислам, по наше. Кои услови треба да ги исполниме за да зборуваме за слободни медиуми? Па да не биде зависни од власт. Бидејќи се власта, секој си има политика и они со медиумите прават кампања. Тоа е најлошото. А да прават со работа кампања, друг ќе би било.